Добра вечер и добре дојдовте. Ново издание на Вестите, односно го гледате централниот дневник на 1ТВ, невремето кое што ја зафати Преспа, Охридскиот регион, но и Халкидики. Едни од најомилените дестинации на македонските граѓани. И секако вестите поврзани со тоа за уништените овошни насади во Преспа и за големата материјална штета и во Преспанскиот регион, меѓутоа и во Халкидики. За жал и жртвите во Халкидики, ова се вестите број 1 денеска и секако на нив го ставаме фокусот во овој централен информативен дневник. Почнуваме со Форшпан како најава што се и друго подготвивме и почнуваме веднаш. Останете со нас. Овошните насади уништени, огромни штети по невремето во Преспа и Охридско. Граѓаните се жалат, надлежните ветуваат дека состојбата ќе се санира. Жртви и голема материјална штета, вонредна состојба на Халкидики. До сега нема информации за настрадани македонски државјани. Владата подготвена за преговори во октомври, ќе работи на активно вклучување на опозицијата. Османи најавува интензивна летна агенда. Русија не е земјата која води специјална војна против Македонија, изјава Назаев. Бугарската влада го одобри договореното од заедничката меѓувладина комисија. Договорениот закон на ДУИ за ветинг се уште во фиоките на парламентарните партии. Врховните судии не прецизираат дали сами ќе се спасуваат од разрешување. Светски ден на населението. Не има, речиси, 8 милиарди. Откорнати дрвја, искршени автомобили и кам приколки, откорнати кровови од куќи и помошни објекти, уништени овоштарници и земјоделски насади, искршени електрични столбови. Сето ова е сликата од Преспа по синокешното невреме во кое за помалку од половина час речиси се беше упустошено во овој крај на Македонија. Силниот ветер се движел, односно со ветер и со град и ги зафатиле селата кај граничниот премин во близина на Маркова нога. По возрасните жители денеска пред камерата на 1ТВ вела дека не се сеќаваат на волкава штета и на вакво невреме. Јана Јосифовска ни ја пренесува целата ситуација бидејќи денот го помина токму во Преспа. Ден после вчерашното страшно невреме кое што направи огромни материјални штети во преспанскиот крај е мирно. Екипата на 1ТВ во текот на целиот ден известува оттамо, меѓутоа и ги посети најпогодените места од, како што знаат ресенчани да ја наречат, Долна Преспа. Во автокампот Крани беше најкритично. Откорнати дрвја, откорнати бандери и урнати врз камп приколките. Потресни сведоштва слушнавме денеска од овдешните жители. Велат дека половина час во текот на вчерашното невреме буквално биле обземени со страв, бидејќи не знаеле што ќе се случи. Заклучно со тоа велат дека само на филм можеле да видат вакво невреме, олку силен ветер и олку голем град. Како изгледало нам во Мексико, во Индонезија, тие торнадата, овде беше така. Буквално како ураган? Да, ветер од ураган. Покуша врата да ја отворам, бидејќи не надвор се отвора. Град овде и ветер ме одмеѓа и ме турна. Така да и вратата ми е турна, не можев да отворам за да изгледа жените. Пиште, ја нема што да правам. И стојат ме до врата. А кога се урна дрвото? Натре, натре бебе. Се урна дрвото, до тука мавна, овде има една маса здрава, да речам, од сешки здрави направена. И не заштити да не се урни скрос на нас, да не сравни со земјата. Ко додов се овде на вечерта, прелече индека, пуля цело расурено в кровот. И тоа е. Многу штета и сената ми остана надвор. И дрва... Силниот ветер го растера? Да, го растера. И сената е тега расурено и надожда се. И тоа е. И забата. Знаете ли отприлика колкава ви е штетата? Па, прилика нека 10.000 евра некаде штетата може да биде. И беше ужасно, значи, страшно нешто. Половина овци ми влегва, половина остана. Ево гледат, тополото може да го слимите слободно. Тополото овде, за мало ќе ми фатеше овците. Ќе убиеше меѓу тоа, меѓу време му отвори вратата и влегва сите тамо. Знаеш, и спасив стока, го спасив. Ова шо го гледате сам, ветеро, не знам што да ти, што може да објаснам друго. Значи, го гледат сами.
Ви бевте надвор или внатре ja, за време овде, на време? Не, тука седев ја слично, значи под ово. Под над кај вратата седев, тока да внатре седиш. И гледав, ама што можеш да правиш? Господ сила. Не можеш ништо да правиш. Памтите ли до сега вакво невреме во вашите години? Јас сум 63 години, до сега не. Ситуацијата полека се враќа под контрола, екипите од Евана работат да ги санираат штетите, бидејќи овој дел од појасот, односно кон граничниот премин, кон Маркова нога, се уште е без електрична енергија и без вода, но сите се секако срекни, бидејќи нема човечки жртви. Тоа го потенцира и општинските власти. Меѓутоа, во теков на денов, веќе свикуваме вонредна седница на Совет, каде што ќе ги согледаме со стручните служби сите околности и ќе превземиме чекори, законски чекори кон тоа. Како што гледате, значи има голема материјална штета, но првично, ево и до сегашните резултати, за среќа говора дека немаме повредени, што е најбитно секако на почеток за нас. Да, од она, како што споменав, бевте на терен. Какви се впечатоците? Имавте можност да поразговарате и со жителите и на крани? Односно, кои се всушност најпогодените места моментално? Па, точно, најпогодените баш тука, кај што се наоѓаме селата што гравитират према преминот Маркова нога, автокампот Крани, Наколец, Любојно, Рајчино, Долно Дупени, навистина, незапамтено невреме. Најстарите луѓе не памтат вакво невреме да не се случи. Имаме прекина електрична енергија, меѓутоа екипите на Евана исто така се тука, службите на дирекцијата за заштита и спасување се тука и максимално работаме во остранување на сите пречки. Сите оние што престојувале синоќа во автокампот Крани, да речеме, нели безбедни, биле безбедни со оглед на тоа што нема повредени. Имало и деца кои што биле дојдени на летување, тие исто така се веќе на пат кон Скопје да се враќат, предпоставувам. Да. Јас лично бев да ги посетам камперите и навистина имаше поголема група на деца. Меѓутоа веднаш реагиравме и со медицински екипи и со службите, све она што му беше потребно му доставивме. Да, голема материјална штета, но за среќа нема жртви, нема ниту повредени. Од терен сите надлежни и владини и локални служби ветија дека состојбата ќе се санира. Од Министерството за здравство, шумарство и водостопанство извршија увид и рекоа дека програмата за рурален развој ќе помогне во иднина да се направи обид да се издвојат средства за справување со ваквите временски непогоди, односно да се изнајде начин за растерување на големите водени маси. Во едно такво невреме немаме ниту повредени, ниту жртви. Секако дека цела ноќ и дирекцијата за заштита и спасување, локалните служби, организации кои што ги активираше локалната заедница, владините институции се на располагање, расчистени сите патишта. Владата на Република Северна Македонија ќе ги ангажира сите можни капацитети. Од една страна се проценат штетите, дали се тоа на земјоделски производи, дали се на објекти, да видиме колкава штета е причината. Екипите веќе ќе излезат на терен да направат проценка на штета, со тоа што да напоменеме да земјоделците покрај што ќе се прави проценка на принос, што значи дека штета на јаболкава колку е туку, ќе се пријават и ќе се прави проценка на основни средства, односно колкави штети се направени на самите дрвја. Така да сето ова треба да се влезе во елаборатите кои што ќе бидат доставени за до владината комисија која што потоа ќе се излезе со одредена да се види колкава е проценката и со конечно исплатата кон самите земјоделци. Во меѓувреме на Хелкидики е прогласена вонредна состојба исто така посилното невреме. Таму 7 лица го загубија животот, а повеќе од 100 се повредени, дури 20 се префрлени во болница. Грчкиот премиер Кириакос Мицотакис изрази сочувство до семејствата на загинатите и изјави дека владата нема да штеди напори во решавање на проблемот и санирање на штетата. Тијана Станковиќ со сите информации во продолжение. Невреме какво што досега немаат видено, вака ја опишуваат локалните жители природната непогода што го зафати Халкидики. На улиците апокалиптична слика, урнати куќи, искорнати дрва, превртени камиони. Најмладата жртва е 2-годишно дете од Русија. Животот го загубило заедно со неговиот татко, откако врзнив паднало дрво.
Мајка од Романија загинала пак заедно со незиното 8-годишно дете, кога силниот ветер урнал покрив врз нивните глави во ресторан во Неа Плаја. Додека постар пар од Чешка го загубил животот, откако нивната приколка била турната од невремето. Меѓу загинатите е и рибар, чие безживотно тело било најдено во Неа Каликратија. Покрај несрекните случаи, грчките медиуми пишуваат за уште 100 повредени, од кои 20-тина хоспитализирани со потешки повреди. Според податоците, најголем дел од нив се туристи. Оние кои имале повеќе среќа, раскажуваат за она што го доживеале. Велат дека силниот ветер носел со себе цели автомобили, но дека се траело само 20-тина минути, оставајќи зад себе пустош. Ова беше страшно невреме. Јас имам 77 години и немам видено вакво нешто досега. Ветерот ја направи целата штета. Дождот не беше ништо. Толку беше силен што ништо не остана на своето место. Се слушаше страшна бука. Таков звук не испуштаат ни топови. Излегов да си ги побарам децата и дождот го чувствував како камења да ми паѓаат на грбот. Во меѓувреме, властите прогласија вонредна состојба на Халкидики, а екипи работат неуморно на терен на санирање на штетите. Иако траеше кусо, невремето остави зад себе голема материјална штета и прекини во снабдувањето со електричната енергија. Метеоролозите објаснуваат дека ова се многу необични временски услови во време од годината, кога температурите во Грција достигнуваат и до 37 степени Целзиусови. До сега нема информации за настрадани државјани на Северна Македонија во невремето што го зафати по широкиот грчки регион Халкидики, потврдуваат од македонското МНР. За сега ниеден македонски државјанин не пријавил ниту штета од невремето. Во тек се сепак дополнителни проверки од страна на надлежните институции. Македонското МНР во меѓувреме објави дежурен телефонски број на кој македонските граѓани ќе можат да се јават доколку евентално се повредени во невремето што го зафати синоќа полуостровот Халкидики во Грција. Дежурниот број веќе го гледате и на вашите екрани. Генералниот конзулат во Солун можете да го добиете на 00306987200410. Генералниот конзулат на Северна Македонија и на кој е во постојан контакт со надлежните служби информираат оттаму. Деталите за тоа какво време не очекува, знаете, по дневникот следуваат од колегата Славчо Поповски, ние продолжуваме со други теми. Преговарачката структура за пристапување во Европската Унија е утврдена, а владата ги разгледува модалитетите во процесот активно да бидат вклучени и опозицијата и невладиниот сектор. Носител на преговорите ќе биде администрацијата, а секретаријатот за европски прашања се трансформира во секретаријат за преговори со Европската Унија. Илјадници луѓе се очекува да бидат вклучени во преговарачкиот процес. Работните групи ќе бидат вклучени луѓе од повеќе институции, а во моментот кога ќе почнат преговорите, целата администрација ќе биде ставена во состојба на готовност. Очекувањата на владата се дека земјава во октомври ќе ги почне преговорите за членство со Европската Унија. Вицепремиерот за европски прашања Бујар Османи, главниот технички преговарач Бојан Маричич, појаснија дека преговарачкиот процес ќе има неколку фази. Првата е објаснувачкиот скрининг, кој обично почнува од денот на почнување на преговорите, а во земјава веќе трае една година. Втората е така наречениот билатерален скрининг, а крајната е отворањето на преговорите. Османи денеска воедно најави дека со министерот за надворешни работи Никола Димитров летните месеци ќе ги поминат во посети и убедување на земите членки за позитивен одговор во октомври за почнување секако преговори со Европската Унија. Исто така посочи дека дотогаш треба да се избегнуваат сите можни проблеми кои ќе наштетат на процесот. Остануваме фокусирани внатре да испорачаме она што ни е преостанато за испорачување во имплементацијата на самите законски решенија, но и да разговараме со земите членки. Министерот Димитров планираме сериозна агенда, почнувајќи јули и август, па и септември, да посетиме повеќе земји членки од скептиците до најголемите поддржувачи и уште еднаш да ја презентираме нашата приказна, која не може многу лесно да се игнорира од која било земја членка поради големите успеси, вели денеска Бујар Османи. Местенките на руските шегаджи се приватни, а не акти на Руската Федерација. Ова е ставот на премиерот Зоран Заев. Според него, ваквите работи не смее да се испречат пред меѓусебните пријателски односи. Тој додава дека земјава е пријател со Русија и покрај нивното противење Македонија да стане членка на НАТО.
Русија не е земјата која води специјалната војна против Македонија, иако е отворено против влезот на земјата во НАТО и проширувањето на Алијансата, Руската Федерација не е вмешана во местенката со телефонските разговори. Премиерот Зоран Заев вели дека Македонија и Русија негуваат соработка и покрај различните стратегии и смета дека измамата на руските комичари не е нарачана од Кремљ. И навистина јас мислам дека и овие пранкови или фейк перформанси кои што се правени, за жал, беа имплементирани врз мене, представуваат приватни работи, не се акт од Руска Федерација или од државата која што ни е пријател, и така ги сваќам, така ги коментирам, затоа што не смеат вакви работи да се испречат пред нашите пријателски односи и секако унапредувањето на соработката со Руската Федерација представува една од целите на нашата земја. Во еден од разговорите тема се и односите меѓу Србија и Косово. Заев вчера разговарал со Хашим Тачи и Александар Вучич, им се извинил ако биле навредени од тоа што го вели во разговорите. Зборувавме со господинот Тачи, бараше објаснување, јас разменив и порака со претседателот Вучич. Секако, сакам уште еднаш да искористам приликата да ако сум повредил дали претседателот граѓаните на Косово со изјавата, намерата не била таа. Ние сме навистина исклучително пријателски земји. Заев овие зборови ги кажа токму пред амбасадорот на Руската Федерација, со кого учествуваше на отворање на нова бензинска станица на Лукойл. Меѓутоа, амбасадорот Сергеј Базникин не сакаше да даде изјава за објавените разговори, туку говореше само за руските инвестиции во Македонија. Како еден од водечките економски оператори во Северна Македонија, компанијата дава значаен придонес за економскиот напредак и социјалната стабилност, а преку даноците и за формирање на државниот буџет. По настанот, Заев и Базникин најавија дека ќе имаат средба која не била закажана по објавување на телефонските разговори туку пред десетина дена, што според нив говори за добрата комуникација која имаат земјите. Бугарската влада го одобри протоколот од првото заседание на заедничката меѓувладина комисија меѓу Република Бугарија и Република Северна Македонија, а направила и преглед на исполнувањето на договорот за пријателство, добрососедство и соработка подпишан меѓу овие две земји. Заедничката меѓувладина комисија, како што соопшти прес службата на бугарската влада, ја повика комисијата за историски и образовни прашања составена од експерти од двете земји да ја забрзаат работата околу отворените теми од заедничката историја, како што се Гоце Делчев и Линденското преобреженско востание со цел да биде направен напредок согласно договорот за добрососедство, а врз база на објективни, основани, автентични докази и историски извори, како и научно потврдено толкување на историските настани. Софија и Скопје веќе го прифатија договореното од Комисијата за историски и образовни прашања за заедничко одбележување на Свети Кирил и Методи, Свети Климент и Наум, Цар Самуил, како и заедничките принципи во врска со содржината на учебниците по историја за пето оделение во Бугарија и за шесто оделение во земјава. За останатите прашања најавија дека ќе се договорат до крајот на оваа година. Се разгледуваат модалитетите како да се спроведе ветинг за судиите и обвинителите, ДУИ бара од коалицијскиот партнер да поддржи проверка за сегашните и идните функционери, со што ќе се уфатат судството, судиите и обвинителите, додека СДСМ се уште чека да види што ќе се случува со реформите што се спроведуваат во судството. Опозицијата е скептична дека власта може да го спроведе ветингот. Законот за ветинг на ДУИ се уште во фиоките на партиите. И во СДСМ и во ВМРО-ДПМНЕ, но и во независната пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ, велат дека законот допрва ќе го разгледуваат. Декларативно, сите се за проверка на функционерите и на носителите на јавни функции, но и на судиите и обвинителите. И првично, во јавноста излегуваат секој со свој став. Во СДСМ велат, ветинг може да направи и антикорупцијската комисија. По препораките од страна на Државната комисија за спречување на корупцијата, јас сум убеден дека судскиот совет, доколку има одредени сомнежи, согласно препораките на антикорупцијска комисија, може да донесат одлука во крајна мера и да разрешат и суди. Приоритети се во споставувањето на правната држава,
Во таа насока би го спомнал и обидите кои што ги правиме во разговорите на работните групи околу Законот за јавното обвинителство. Знаеме колку е суштински важно за државата да се донесе тој закон, но од друга страна ја имаме опозицијата таква каква што е од страна на ВМРО-ДПМН, која што упорно инсистира на амнестија на криминалот од претходното владење на ВМРО-ДПМН и криминалците кои што се уште функционираат во рамки на највисокото раководство на ВМРО-ДПМН. Од опозицијската ВМРО-ДПМН е била дека витинг може да бидат и предвремените парламентарни избори. Во однос на витингот, апсолутно мислам дека мора да се прочисти власта од оние нелегалности кои што се внатре. Да, нека има витинг во обвинителството и во судството. Тоа го најави и тоа не е нешто ново. Затоа има зборено и подпредседателот Александар Николовски, може да се вратите на тоа. Не е тоа тема која што сега произлегува. Независната противничка група на ВМРО-ДПМН смета дека контрола мора да постои, особено како јавните функционери го стекнале својот имот. Проверките мора да бидат во повеќе насоки. Проверките мора да бидат не само во тоа со каков имот располага, на кој начин е стекнат тоа имот, меѓутоа мора лицето да има и интегритет за да врши некаква јавна функција, да има, да поседува морал, етички некои квалитети, затоа што сепак видовме што се случува во нашата држава и дека со такво разорување на функционерите, односно на ставање на секаков вид на функционери на функции, ја само доведовме нашата држава во многу незавидна ситуација и мораме еднаш сериозно да го сватиме ова прашање и да тргнеме напред. Дуј предлага формирање на независна комисија која ќе ја врши проверката. Интегративците очекуваат поддршка за законот за битинг од сите пратенички групи. Безбедносната состојба е стабилна, мирна и нема никакви инциденти за нарушување на целата територија на државата, изјави денеска министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, одговарајќи на новинарско прашање какви се безбедносните проценки по најавите од ЛЧК, дека е можно да се случи ново Куманово на сред Скопје. Спасовски вели дека МВР и сите други надлежни органи ги преземаат сите своји активности во однос на безбедносната состојба. Меѓу другото, тој информира дека во МВР постоел посебен оддел што се занимава со компјутерски криминал, а веќе се подготвува заеднички со Министерството за одбрана и со Министерството за администрација и информатичко општество, стратегија за сајбер безбедност, но тоа е тема која се развива не само кај нас и во регионот, туку и регионално во светот. Генерално во светот се извинувам затоа што досега недоволно се посветувало внимание на таквите хибридни напади, вели тој. Врховните судии сами ќе одлучуваат дали ќе се иземаат за одлуките поврзани со нивните разрешувања. Највисокиот суд во земјава денеска и одговори на антикорупцијската комисија која се закани дека ќе бара одговорност ако судиите гласаат сами за себе. Врховните судии не прецизираат дали самите ќе се спасуваат од разрешување. Постапуваме по устав, законите, меѓународните ратификувани договори и праксата на Европскиот суд за човекови права, е одговорот на Врховниот суд каде шефува Јова Вангеловски. Врховен информира дека судиите кои постапуваат по конкретни предмети секогаш барале иземање, дури и за одлуки на општа седница. Само за илустрација, во текот на минатата година се донесе на судии, од кои 146 се донесени врз основа на барање на судија. Таквата пракса ќе продолжи и во иднина, независно од надворешни влијанија, затоа што судиите се самостојни и независни во носењето на судски одлуки. Антикорупцијска вчера на врховните судија им порача дека е судир на интереси ако сами си се спасуваат од разрешување. Токму судскиот совет има постапки за одговорност на 9 врховни судии, меѓу кои председателот на највисокиот суд Вангеловски. Државната комисија смета за потребно да укаже на тоа дека судиите на Врховниот суд на Република Северна Македонија, против кои се отворени постапки во судскиот совет на Република Северна Македонија за разрешување од функциите, не треба да учествуваат во расправата и одлучувањето на општата седница, каде ќе се утврдува началното правно мислење по поднесените горе наведени иницијативи.
Шефот на Врховен Вангеловски во меѓувреме се предомислувал кога да ја закаже општата седница, кој закон ќе важи при нивно евентуално разрешување, по благиот или по строгиот, да се решеле засегнатите судии. Иницијативата до Врховен ја поднесува двајца адвокати кои побараа Врховниот суд да донесе начално правно мислење, со кое наместо стариот закон за судови, според кој е покрената постапка за еден судија, да важи новиот, по благ закон за утврдување судска одговорност. А суди и службеници кои беа неправедно обвинети во случајот Јустиција, кој лани падна пред Битолскиот суд, се вратија на работа во Кривичниот суд. Досега ниту еден од ослободените судии нема поднесено барање за надоместна штета до Министерството за правда, ниту пак има одговорност за лицата кои го покренаа овој судски предмет. Пред пет години беа уапсени, бидејќи наводно работеле несовесно. Дел од судиите и судските службеници кои беа неправедно обвинети во случајот Јустиција се вратени на работа. Неофицијално, првиот работен ден од минатата недела административците го поминале чекајќи походници, бидејќи судот не знаел каде да ги распредели. Од Кривичниот суд за 1 ТВ потврди информацијата дека судиите се вратени во делот за прекршоци, а службениците се распределени во они оддели во кои имало потреба од дополнителни работници. Седумте судии од Тетово, Куманово и Неготино, кои ги заменуваа своите колеги додека беа на суд, уште пред две години повторно биле вратени во судовите каде што предходно постапувале. Ви информираме дека двајца судии кои беа опфатени со предметот во јавноста познат како Јустиција, а во меѓувреме не им беа исполнети услови за заминување во пензија, со одлука на судскиот совет се вратени на работа во основниот кривичен суд и веќе се распоредени да постапуваат во прекршочниот оддел. Што се однесува до службениците? Сите службеници се вратени на работните места и постапуваат во оние оддели во кои има потреба од дополнителни службеници, се со цел да не дојде до никаков застој во работењето на судот. Адвокатот Звонко Давидовиќ, кој пред Битолскиот суд бранеше двајца судии, за еден ТВ вели дека се уште нема одговор на зоније кои го покренале овој судски предмет. Еден од неговите клиенти е вратен на работа, додека другиот веќе е во пензија. Едниот судија е во пензија, едниот е вратен на работа. Дали имате побарано оштета? Не, за тоа ќе се консултирам со моите клиенти, па ќе преземаме действија понатаму, но нема одговорност на оние кои го покрена овој судски предмет, а тоа е дел од членовите на судскиот совет и тогашните претседатели, односно претседател од основниот суд Скопје 1, сега Кривичниот суд. И покри тоа што адвокатите на ослободените судии најавуваат дека ќе барат уште да за нив, се уште до Министерството за правда не пристигнало ниту едно барање за надоместна штета. Случајот Јустиција е нотиран во извештајот на Европската комисија, бидејќи покри судскиот имунитет на кој некои од судиите се повикале, тие биле преведувани и им биле определени мерки на предпазливост наместо притвор. Интересен момент беше што дел од обвинетите судии, наместо да се борат за правда, одлучиле да го признаат делото. Во полициската акција пред 5 години која МВР ја крсти Јустиција, беа уапсени 14 суди и 11 судски службеници, а беа обвинети за несовесно работење и наводно со тоа го оштетиле буџетот за 1,3 милиони евра. Поради технички причини се одложи денешното рочиште за предметот со кодно име Тотал на СЈО, во кое обвинет е и новинарот Драган Павловиќ Латас за даночно затајување преку своите две фирми за маркетинг. Поради одморите, во судот имало само едно техничко лице, кое веќе било ангажирано за друг притворски предмет. Следното рочиште е закажано за 20. септември. Случајот се однесува на даночно затајување на Драган Павловиќ Латас како собственик и управител на фирми за маркетинг и консалтинг услуги. Тој се товари дека од 2008 до 2015 година заедно со правни лица со намера да одбегнат плаќање даноци во завршните сметки и даночните пријави давале лажни податоци. Правните лица го оштетиле буџетот за 121.000 евра, а Латас за 63.000 евра. А отсутството на обвинетите Милеја Накиевски и Димитар Димовски пак го одложи судењето за предметот на СЈО Топлик. Двајцата не беа спроведени од истражниот затвор Скопје. Судијата Осман Шабани рече дека судот не добил информација зошто не се реализирани барањата за спровод на обвинетите. На рочиштето не присуствуваше и судијата Поротник, па судијата Шабани следното рочиште за овој предмет го закажа за 6. септември. Во Топлик првоосомничен е екс-министерот за транспорт и врски Милеја Накиевски,
Раевски, и тоа за продажба на државно земјиште за изградба на комплексот Сончевград. Освен него, осомничени се уште пет други лица. А уапсен е скопјанецот Светозар Петрович, познат како Лаки Арамбаша. Тој на полицијата е познат како еден од членовите на протестите за заедничка Македонија, кој упадна во собранието на 27 април. Според МВР, Петрович се барал за издржување на казна затвор од една година и 6 месеци, осуден за кривичното дело лажно идентификување и долго време бил во бегство. Бил уапсен во куќа во скопската населба Киселавода, а засега е во притвор во Идризово. Полицијата информира дека бил уапсен вечерта вчера во 21 часот по судска наредба. Уште еден блок со информации од земјава. Продукциите реагираат по објавените резултати од годинашниот конкурс на Агенцијата за филм. Според нив, скандалозна е поделбата на колачот и бараат одговори како се делеле парите. Дополнително ќе реагираат и до Министерството за култура. Христијан Баневски има целосната информација. Дали на поведок е нов скандал во културниот сектор? Дел од апликантите на конкурсот кој го распиша Агенцијата за филм реагираат дека е скандалозна поделбата на парите. Бунјамин Куртиши од Галактика Пикчерс во реакција на социјалните мрежи побара одговори од надлежните институции како е правена селекцијата. На овој конкурс пари се дадени на продукцијата која за 11 години од оваа институција има добиено 3,2 милиони евра. Продукциите и тие што се занимаваат со производство на филм во нашата земја знаат за која продукција се работи. На овој конкурс аплицираа повеќе албански продукции и автори за долгометражен филм, но нема ни еден победник. Од одговлекувањето на објавување на резултатите остава простор за сомневање за злоупотреба. Еден ТВ се обрати и до Агенцијата за филм, но оттаму се уште не одговори на нашите прашања, ниту пак ги скоментираа реакциите на делот филмските работници. Тие најавуваат дека за оваа состојба ќе го информираат и Министерството за култура, а јавноста ќе ја запознаат со дополнителни детали деновиве на пресконференција. Жестоки реакции помеѓу културните работници имаше и неодамна кога беше објавена годишната програма на Министерството за култура. Нецели 24 часа по објавувањето на резултатите за проекти од национален интерес, незадоволството кулминираше во револт. Тогаш без денар беа оставени Скопје Джез Фестивал, Оф Фест, Златно Славејче и ни за други афирмирани проекти. Информација од областта на економијата се проширува обсегот на компании што можат да добијат финансиска поддршка од државата. Предвидените 75 милиони евра поддршка за стопанството со најновите измени на Законот за финансиска поддршка на инвестициите им стојат на располагање на повеќе од 4000 компании, од кои најголемиот дел се домашни. Компаниите барањата ќе може да ги поднесуваат од понеделник. Новите услови може да ги користат и компаниите што веќе имаат договори со претходниот закон. Измените се во насока да бидат уште повеќе поддржувачки во делот на економијата и индустријата. Значи, со измените се предвидува да се опфатат и компаниите од информатичките технологии, кои што со првата верзија на законот не беа опфатени, а видовме дека во делот на информатичките технологии има сериозен потенцијал за раст во нашата држава и затоа и тие компании сега ги опфативме во овој закон. Што значи дека сите компании од делот на информатиката ќе бидат во можност да побараат средства за своите инвестиции, да им бидат нели вратени делот тие средства, односно да бидат помогнати со оваа програма и со овој закон. Амбулантата во скопската населба Ѓурче Петров ќе се реновира се додека не се најде трајно решение за изградба на нова амбуланта, ветуваат здравствените власти. Во лоши услови покрај оваа амбуланта во Ѓурче Петров се и оние во Влае, во Бутел и во Автокоманда, за кои се уште се разговара дали ќе бидат подобрени условите во кои граѓаните ја добиваат основната заштита. Катастрофалните услови во амбулантата во Ѓурче Петров ќе бидат подобрени во најбрз можен рок, ветија здравствените власти. Директорот на Здравствен дом Скопје Злате Мехмидовик истакна дека од средствата од концесијата тековно ќе се одржува амбулантата во Ѓурче за санирање на посетни дефекти, но мора да се изнајде решение за изградба на нова амбуланта. Здравствен дом Скопје има склучено договори со сите концесионери кои што се во таа амбуланта.
кои што предвидуваат средствата од таа концесија да се користат за тековно одржување на, на амбулантата, за санирање на посетни дефекти, за кречење и санирање на оние полесни градежни работи кои што ќе можат да се појават како проблем во тековното работење на амбулантата. Покрај лошите услови во оваа амбуланта, во слична состојба се наоѓаат и амбулантите во автокоманда Бутел и Влае. Сите се изградени после земјотресот во 1963 година, но како објекти за привремена употреба. Од нивното градење пред 56 години досега, амбулантите се речиси со иста опрема. Имавме состаноци со проектната единица кои што се однесуваат за решавање на проблемите не само во делот на амбулантите од Ѓорче Петров, туку и другите амбуланти, затоа што такви времени објекти имаме и во автокоманда. Исто е разговарано со Обштината Гази Баба и со градоначалникот за да може да се најде исто таму решение. Имаме таков проблем во Обштината Бутел. Имаме уште една таква амбуланта која што е во Обштина Влае, во Обштина Ѓорче Петров. Така да со сите чинители и со локалната самоуправа и со Министерството за здравство разговараме за тоа како да ги подобриме условите. Министерот за здравство Венко Филипче веќе најави дека во најскоро време ќе се пристапи кон реновирање на амбулантата во Ѓорче Петров заради подобрување на условите за работа. Веќе предложениот проект за изградба на мултифункционален објект по пат на јавно-приватно партнерство ќе треба да се ремоделира бидејќи не ги задоволува потребните потреби. Во Центарот за обука на МВР во Идризово започна селекцијата на избор на 600 најдобри кандидати кои се пријавиле на конкурсот на МВР, а кој се однесува на избор на кандидати за полициски службеници. Вкупно се пријавиле 2391 кандидат. По направената селекција преку психофизичка подготвеност, општообразовниот тест, интервјуа, безбедносни проверки и здравствени прегледи, комисијата треба да ги избере најдобрите. Кога ќе заврши целиот тој процес на селекција, кандидатите започнуваат со обука, која што е во 3 модули по 4 месеци, од кои што имаме теоретски дел и практичен дел. На секој од модулите се прави ранг листа и на крајот, според ранг листата, се избираат 600 за прием кандидати. Иако по закон за внатрешни работи е предвидено на обуката да учествуваат 10% повеќе кандидати од бројката која што се бара. Значи, на овој оглас ќе имаме подпишано договор со 660 кандидати кои што ќе ја посетуваат обуката, а на крајот ќе примаме 600 кои што ќе бидат најдобри. Тоа е направено се со цел да имаме надпревар мотивација на кандидатите во однос на резултатите кои што ги остваруваат на модул. Така да, јас им посакувам среќа на сите од овие кандидати. Се надевам дека ќе се изберат најдобрите, се со цел да преку добри кандидати имаме и на крајот добри полицајци кои што ќе работат во интерес на граѓаните. Поголемиот дел од граѓаните не знаат да пружат прва помош во случај на незгода. Твоето незнаење чини е новата кампања на Црвениот крст за подигнување на свеста за укажување прва помош, со оглед на тоа дека само брзото реагирање може да спаси човечки живот во некои ситуации. Црвениот крст во текот на летото ќе одржува бесплатни курсови за возачите во 33 општини во земјава, со што се планира да бидат опфатени 8000 лица. Нашата организација активно ја следи состојбата поврзана со сообраќајните незгоди. Добиените податоци од Министерството за внатрешни работи покажуваат дека во 2016 година имало 165 жртви на сообраќајни несреќи, 5971 повреден. 2017 имало 155 жртви и околу 6224 повредени и 2018 година имало 133 жртви и околу 5860 повредени. Произлегува дека главните причини за сообраќајните незгоди се бројуваат во брзото возење, непочитување на правилата за првенство на минување, недржење страна и правец на движење, непрописно движење и свртување, користење на мобилен телефон и управување под дејство на алкохол. Така наречен марш на мирот се одржа денеска доцна попладне во центарот на градот, односно од скопската населба Чаир, па се до площад од Македонија, од каде што ќе го вклучиме и колегата Владко Чаловски. Зборуваме за годишнината од геноцидот во Сребреница, веќе кажав, марш на мирот во сеќавање на она што се случувало. Повели Владко, ако не се лажам, ти имаш и соговорник, каква беше атмосферата на овој марш?
Добро вечер, Елена, и добро вечер до гледачите на Еден ТВ. Се наоѓаме на градскиот плоштад во центарот на Скопје. Имено ако главното одбележување се случува во Поточари, сепак и во Македонија денеска се одбележуваат 24 години од геноцидот во Сребреница. Затоа, што се одвиваше на денешниот марш, наш гостин во Централниот дневник е господинот Џевад Хот. Добро вечер. Добро вечер и на вас. Вие сте еден од организаторите од Бошњачкиот национален совет кој што го организира овој марш. Како се одвиваше денеска маршот, колку луѓе присуствува и која година поред се случува се тоа? Така, дакле, денеска е 24 години како обележуваме, како ден на сеќавање на геноцидот што е направен врз бошњаците, муслиманите во Сребреница, каде што се исчезнати, убиени 8372 лица. Ние овде во Република Северна Македонија го обележуваме овој ден наназад, можам да кажам, најмалку 15 и дури и 20 години, иако тоа почна некако скромно, но секоја година се повеќе и повеќе организации се вклучуваат во ова организација. Исто така, знаеме дека 2010 година и Македонскиот парламент ја усвои резолуцијата за геноцидот во Сребреница, што додатно ни даде потик да овој ден го обележиме со многу нешта. Едно од нив беше и средбата на бошњачките невладини организации со господинот Талат Џафери во собранието пред два дена. Тој денеска е и во Поточари како дел од делегацијата на собранието. Ние овде како невладини организации под една кровна организација наречена Бошњачки национален совет, шест невладени организации бошњачки направија или организира марш на мирот за Сребреница, која што се движеше од Веропарк во Чаир преку улицата Цветан Димов, потоа кроз старата Скопска чаршија, покрај Камениот мост, дакле до овде до плоштадот Македонија, каде што беше одржана получасовна програма, каде што се обратија организаторите, се обрати амбасадорка на Република Турција, пратеникот Муамед Зекири, имавме исто така и неколку рецитали околу Сребреница. Господине Џевад, поминати се 24 години од геноцидот во Сребреница. Меѓутоа, од еден емоционален аспект и тие 24 години, што представува Сребреница за бошњачкиот народ? Па како што знаете, досега не се пронајдени сите 8372 загинати или убиени, подобро да кажам, сребреничани. Се уште се пронаоѓаат костите, многу кости од убиените се пронајдени, но не се знае нивниот идентитет, се трага по нивниот идентитет. Значи, ние секоја година го проживуваме тоа што се случило и нашиот марш, сушност е да покажеме сочувство со тие луѓе кои што на тој ден бегаа од злосторници да го спасат својот гол живот. Тие поминуваа низ мински полиња, низ планини, брда, низ непреодни места за да дојдат до место каде што ќе се спасат себе си, својот живот. И ние со овој марш сакавме да им одадеме почит и на жртвите, да им обдадеме почит и на мајките на Сребреница кои што се уште трагаат по своји убиени припадници или семејства. Сакавме со ова да им кажеме и на македонската јавност, дакле да овде на нашиот народ или на сите народи кои што живеат во Република Македонија за овој геноцид кој што е направен на територија на Европа, што не смееше да се случи, сите ние, некои постари, некои помлади, се сеќаваме на тоа што се случуваше во Втора светска војна и мислевме дека тоа овде не може да се случи, но еве, сепак се случи. Овој марш е повик тоа веќе да не се случи никогаш, никаде и никому. Ви благодарам што одвоивте време и што бевте гостин во Централниот дневник на Еден ТВ. Елена, она што е како официјална бројка, уште 30-тина жртви беа погребани денеска во Поточари.
како што напомена и господинот Джевац, секојдневно, односно секоја година има и други жртви кои што се пронајдени по масовни гробници и секоја година во Поточари има еден таков настан каде што жртвите од Сребреница го наоѓаат својот вечен мир. Од овде, од централниот градски плоштад, толку повеќе ако имаш прашање. Ти благодарам, Владко Чаловски, од Центарот на Скопје. Скопје 24 години подоцна со Марш на мирот се подсети на геноцидот во Сребреница. Продолжуваме со останатите информации од светот. За нив денеска беше задолжена Ивана Салтировска од дескот на 1ТВ. Во едно меѓу другото ни ја носи информацијата, односно изјавата на Меркел, која што вели «Знам дека морам да се грижам за своето здравје». Нјујорк Таймс објавува дека депортацијата на илегалните емигранти почнува во недела. Реакторот во Чернобил доби нова купола. Норвешка откри големо истекување на радиација од руска нуклеарна подморница. И се одбележува и светскиот ден на населението. Нема речиси 8 милиарди. Бродови, веројатно на иранската револуционерна гарда, се обиделе да запрат британски нафтен танкер во спорни води во Ормудскиот проток пред да ги избрка брод на кралската морнарица. Официјален Лондон обвинува дека Техран действувал надвор од меѓународното право. Иран се закануваше дека ќе се одмазди, но негира дека се обидел да го запре бродот и обвини дека Британија создава тензии. Двете земји влегоа во серија поморски спорови, прво саботажата на два саудиски танкери за кои Лондон го обвини Техран, а потоа властите на Гибралтар запленија ирански танкер што ги кршал европските санкции, носејќи нафта во Сирија. Германската канцеларка Ангела Меркел седеше за време на интонирањето на химните пред средбата со данската премиерка Мете Фредериксен, откако камерите вчера третпат ја снимија како се тресе. Таа изјави дека мора да се грижи за своето здравје. Свесна сум за одговорноста на мојата работа. Одговорност однесувам кога се работи за моето здравје. Одговори на новинарско прашање. Таа рече дека наредната недела ќе го прослави 65-тиот роденден, шегувајќи се дека секој роденден ја подсетува дека е постара. Американските власти во недела во 10 најголеми градови ќе ги почнат рациите за депортација на илегални имигранти. Нјујорк Таймс цитира извори од Департментот за национална безбедност дека имиграцијската и царинската служба за неколку дена треба да задржат најмалку 2000 луѓе за кои има судски наредби за депортација. Изворите се сомневаат во изводливоста на акцијата поради правни и практични проблеми, како недоволно места во прифатните центри, па многу од имигрантите може да бидат сместени во хотели до депортацијата. Меѓу мигрантската заедница во САД се шират гласини за масовни апсења и упади на службите во домовите без дозвола на станарите. Трамп инсистира на депортација на милиони легални мигранти, но ја одложи на крајот на минатиот месец за да се усогласи со демократите, но од службите велат дека акцијата ќе се случи. Од две децени и подготовки, експлодираниот реактор на Чернобил доби нова метална купола. Наречена најголемата подвижна метална структура на светот, куполата ги покрио остатоците од нуклеарната катастрофа во Чернобил во 1986-та. Чинеше 1,7 милиарди американски долари, а е платена преку специјален фонд основан од Европската банка за обнова и развој и донации од 45 земји. Норвешки научници открија радиација 800.000 пати повисоко од нормалната на место каде што потена руска подморница во Норвешко море во 1989-та. Цезиум истекол од вентилацијската цевка на Комсомолец, но ситуацијата не е алармантна бидејќи арктичката вода брзо ја разредила. Во 1989-та во пожар на подморницата која носела две нуклеарни торпеда загинаа 42 морнари. Веста доаѓа брзо откако во пожар на друга руска нуклеарна подморница загинаа 14 офицери, а Русија го пушти нуклеарниот брод Адмирал Ломоносов да го истражува арктичкиот брег. На светскиот ден на населението, Обединетите нации излегоа со статистика дека светското население се зголемило на 7,7 милиарди. Кина останува најнаселена земја во светот, но Индија ќе престигне до 2050-та со дополнителни 300 милиони луѓе. Сепак, порастот на населението забавува во светски рамки. Од континентите најбрзо се полни Африка, а се празнат Јужна Америка и Европа. Евростат објави дека годинава во Европската Унија имало 300.000 повеќе умрени отколку родени, а вкупниот број на население е речиси 513 милиони луѓе. Има 1,1 милион повеќе отколку лани, но тоа се должи на миграцијата. Германија е најнаселена земја во Унијата, а најголема стапка на наталитет има Бугарија. Најголем проблем со пренаселеността на светот е што најголем дел од населението е сиромашно и необразовано.
Централниот дневник го завршуваме со следната информација. Грчките медиуми во анализата на регионалното медиумско известување за предвремените парламентарни избори одржани во Грција го регистрира и присуството на еден тава. Грчката телевизија Стар пренесе изјава на нашата репортерка Лепа Джундева, која во Атина направи голем број интервјуа и анкети за да ја пренесе целосната слика од Грција. Известувањето на нашата телевизија за изборите во Грција беше илустрирано со најавната шпица од дневникот и со препознатливото лого. Έκτακτα δελτία, η τουρκική τηλεόραση μεταφέρει λεπτό προς λεπτό τις πολιτικές εξελίξεις στην Ελλάδα. Για την πολιτική που θα ακολουθήσει ο νέος πρωθυπουργός σε σχέση με τη συμφωνία των Πρεσπών ενδιαφέρονται τα μέσα της Βόρειας Μακεδονίας, όπως εξηγούν στον Αντώνη Αντωνόπουλο, Σκοπιανή δημοσιογράφη. We expect a good cooperation between the two governments and we expect to have also good communication between the two prime ministers and not blocking our your integration. Тоа беше последната содржина. Подсетувам дека за жал веста на денот е невремето во Преспа, со големи материјални штети и невремето на Халкидики и со материјални штети, но и со жртви. Засега нема повредени или меѓу жртвите нема македонски граѓани. Какво време не очекува во следните денови, но и вечерва, во продолжение на вестите од колегата Славчо Поповски. Овде е крајот на Централниот дневник. Ви благодарам за вниманието.